primjena na индивидуален пристап и нови методи за поддршка на учениците со посебни образовни потреби во редовната настава во насока на полесно совладување на наставните задачи. Ова е единствената цел на примената на асистивната технологија во рамки на проектот «Е-пристап на образование». Проектот веќе петта година поред го реализира невладината «Отворете ги прозорците» со поддршка на УСЕИД во повеќе од 30 преце основни и неколку средни училишта во земјава. Можеме да забележиме дека во овие пет години трендот на вклучување на ученици со посебни образовни потреби оди нагоре. Училиштата, нашите партнерски училишта, се вредни работници, убаво го прифатија проектот и навистина вклучувањето на учениците оди одлично. Обштинското основно училиште Васил Главинов е едно од училиштата во кои се реализира овој проект. Истиот според координаторката е од исклучително значење за децата со посебни образовни потреби, кои од година во година забележуваат постигнувања на се повисоко ниво. Овој проект се спроведува веќе 4 години, се имплементира директно во наставата. Инклузијата се спроведува правилно, не е тоа само социализација и прифаќање на децата со посебни образовни потреби, туку со изготвување на индивидуални образовни програми, заедно во соработка со дефектологот и наставниците вклучени во овој проект. Всушност се на поолеснет начин, со примена на оваа асистивна помошна технологија и апарати, учениците кои што се со посебни образовни потреби стекнуваат одредени знаење и вештини. Представници од училиштата од неколку града од земјава каде се имплементира проектот денеска ги презентираа своите постигнувања. На тркалезната маса која се одржа во зградата на општина Велес ги сумираа резултатите од досегашната работа и плановите за воиднина. Целта на тркалезните маси е да се размени искуството помеѓу училиштата и значи повеќе професионалци да дознаат за работата, што всушност какви се бенефитите од реализацијата на проектот за епристапно образование финансиран од USAID. Проектот за епристапно образование ги постигнува основните цели за подобрување на инклузивноста на образовниот систем и можноста за поквалитетно образование и еднакви можности за сите ученици.